Вработените од кочанската подружница на Водостопанство Брегалница утрово излегоа на протест заради неисплата на три заостанати плати. Протестот го организираме спонтано како краток прекин во работењето, за да ги алармираме одговорните на АД Водостопанство од Скопје дека практично од утре исплатата на платите ќе доцни три месеци. Работните задачи за одржување на каналската мрежа се реализираат успешно. Наводнувањето на земјоделските површини во Брегалничкиот регион се одвива добро, а наплатата на побарувањата за извршените услуги е одлична, а ние сме без плати и здравствено осигурување. Велат вработени од Водостопанство. Овдешните работници веќе одржале средба и со синдикатот со кој се разгледува и можноста за отпочнување на штрајк. Револтот кај работниците е голем и истиот доколку не се исплатат платите, во најскоро време може да премине во штрајк. Пред спроведување на процедурите за организирање на штрајкот не е исклучен ниту друг притисок на изразување на работничко незадоволство. Информираат од синдикатот. Во кочанската подружница на Водостопанство има само дваесетина вработени на неопределено време, иако потребите од работници на терен се многу поголеми. Денешниот предупредувачки протест траеше околу половина час, пошто вработените од Брегалница се вратија на работните места, но подготовките за штрајк се во тек.